Граѓаните се гушат од загадениот воздух. Загадувањето на воздухот е меѓу првите 5 причини за инвалидност и смрт на населението. Пиковите на аерозагадување кои се највисоки одговараат и на пиковите на најголем број на смртни случаи кои што се регистрираат, и тоа посебно од овие групи на заболувања во кардиоваскуларниот систем, тоа е мозочните удари и исхемичната болест на срцето. Смртноста од мозочни удари, кардиоваскуларните заболувања, ракот на белите дробови во Македонија е двојно поголема од останатите земји, а токму загадувањето на воздухот учествува со 40% во создавање на компликации кај овие болести. На секои 10 микрограми на метар кубен на PM10 частичките, за 10% се зголемува смртноста. Според Светска банка, во Македонија годишно умираат 1300 луѓе, а нивната смрт непосредно е поврзана со загадувањето. Причини за загадувањето се возилата, печките во домаќинствата, урбаната мафија, индустријските капацитети, отсуството на зелени површини. Планираниот буџет на град Скопје ги шокираше граѓаните. Во приоритетите на градот видовме 16 милиони евра за барокни фасади, 13 милиони евра за доградба на барокна зграда на градот и само 200.000 евра за решавање на загадениот воздух, од кои што речиси сите за елаборати и ситни суми за субвенции за пелети. Фалат буџетски средства, затоа што сите мерки сега прифатени ни се редица мерки, да речеме за пелети. Тоа е одлична мерка, со години ја предлагавме, меѓутоа тоа се скромни средства, за сончеви панели ја прифатија скромни средства, тоа треба масовни програми да бидат за користење на обновливите енергии и за енергетска ефикасност на сите домови, а не за правење на барокни фасади, па тоа да биде изговор дека се прави изолација на становите. И најголем проблем е огромната урбана експанзија. Градоначалникот Коце Трајановски препорача да не се излегува од дома без потреба, да не се проветруваат просториите. Нема конкретни и координирани мерки. Нема препораки кај нашиот граѓани, мора наредба некоја. Ако му кажувате дека треба да користи јавен транспорт, ако сте сигурни дека е тој безбеден, тогаш на некој начин ќе му наредите да ги остави возилата негде надвор. Значи, тоа се веќе инфраструктурни акции, реорганизација на сообраќајот во град Скопје. Министерството за животна средина смета дека во демократско општество институциите не смеат да издаваат наредби. Но тоа е препорака. Само препорака до граѓаните дали сакаат. Ние сме демократска земја и може да дадеме препораки во некои делови, ние не може да дадеме. Здравјето најважно. Така, здравјето е приоритет, затоа се даваат тие препораки. Целото работење на министерството е во таа. За санирање на здравствените ефекти од загадувањето, од буџетот се трошат 250 милиони евра, исто толку колку што чини воведување на трамвајот. Штетите од изгубените човечки животи немаат цена.